Krivična prijava za raboti BM 21 godina od kuća ni poradi postojenja osnovene sumnje da kasuril krivično delo neovlašteno izrabotovanje, držanje, posredovanje i trgovanje s oružje ili rasprskuvački materiji i krivično delo predizvikovanje opšta opasnost. Sektoro za внатрешни работи по превземаните мерки и действия до обвинителството поднесе кривична пријава за сторителот на ова дело. Имено пријавениот на 15. февруари 2011 година откако неовластено набавил рачна бомба Кашикара, постар модел, со запалка од рачна бомба М-75, отишол на улицата Гоце Делчев во Кочани и во дворното место од семејната куќа, позади задното лево тркало од неговото патничко моторно возило Мерцедес, ја поставил бомбата и употребил непозната запаллива материја, при што дошло до експлозија и целосно пожарување на возилото, со што предизвикал и значителна опасност по животот и телото на луѓето. За среќа во случајот настрадал само автомобилот, повредени лица нема. Причината поради која пријавениот го сторил делото се уште не е позната.